116 кадети и студенти на воените академии од 12 земји се дел од летниот камп кој веќе осма година се одржува во Центарот за обука Пепелиште и на воениот полигон Криволок на Рама. Министерката за одбрана Радмила Шеќеринска Јанковска истакна дека овој летен камп е придобивка за нас како земја, но и инвестиција во регионалната соработка и образованието. Летниот кампус 2017 нека биде пример за наша заедничка регионална и мултилатерална соработка, како и за партнерствата и пријателствата кои ќе не водат напред. Тоа е позитивен момент и придобивка за сите нас, за сите земји кои испратија свои кадети и студенти за учество. Учесниците на меѓународниот летен камп ќе учат од познати универзитетски професори од воени академии од САД, Велика Британија, Германија, Чешка и Македонија. Република Македонија ги следи напорите на меѓународната заедница за поддршка и стабилност на мирот во светот. Веќе 15 години испраќаме, повеќе од 15 години, контингенти во кризните подрачја и реони. Така да нашите офицери кои што се школуваат во академијата имаат можност да се запознаат, да се дружат со колегите во истите студиски години, втора, трета, четврта, од воените академии на земјите членки на НАТО. Taking part of such an event, and as the Ministry of Defense said, Многу е важно што денови веќе тренираме заедно. Ќе стекнуваме нови знаења и пријателства, ќе имаме културна размена. Тоа е навистина од големо значење за иднината на Европа. Пред се се стекнуваме со знаења од одбрамбено и безбедностите ресурси, нивното менаџирање на светски размери, на регионални размери и на локални размери. Студентите од воените академии од 12 земји во наредните две недели во Центарот за обука Пепелиште ќе стекнуваат пред се академско знаење.